Зголемено полициско присуство, блокирани улици, семействата пред судот. Сето ова е резултат од новото урочиште на судскиот процес за случајот Дива Населба од 9 и 10 мај во Куманово. Под засилени безбедносни мерки, обвинетите беа донесени во основниот суд Скопје. Семействата на обвинетите не можеа да присуствуваат на судењето, бидејќи нема акредитација од судот. Тие велат дека нивните роднини кои се обвинети се невини. Апсолутно не очекуваме фер судење бидејќи во државава нема правда. Знаеме дека нема правда. Тие беа војници на ОНА во 2001 година. Дојдоа бидејќи не беше спроведено Охридскиот рамковен договор. Ова не се терористи бидејќи терористите тој што напаѓа, а во Куманово немаше убиени цивили. Семејството повикува да не се применува насилство и тортура врз обвинетите и да се постапува професионално. Полицијата многу лошо се однесува со нас. Јас на еден полицајец му реков дека јас не сум затвореник, но ни во тоалет не ни дозволуваа да одиме. Од нив не очекуваме ништо. Тие не се терористи бидејќи терористот други работи прави. Не сме задоволни. Немавме можност да се видиме со нив. Семејствата велат дека овој процес е политички монтиран и бараат фер судски процес, без политички влијанија. Семејствата на обвинетите формираа фонд преку кој бараат поддршка за правна заштита на нивните роднини.